Професорот Беџе Точи веќе 14 години само иницијативно со своите студенти организира бесплатни часови по физичко воспитување за децата со посебни потреби. Ова вели го работи од задоволство и со многу љубов кон дечињата. Најмногу го радува што физичката активност дава резултати во подобрување на развојот на децата. На некој од нив тешко е да се научи да се пишува, него многу ќе го научиме да игра со телото, да вежби со, да го изнае нештата преку вежба, преку игра и тоа е така. Иначе после тоа тие авансираат многу и многу мина од тие што работеле со нас се самосвојни, одат сами во школа, се враќаат, одат на некои активности. Па тоа има и тоа големи резултати, повеќе него што ние сме мислили во почетокот. Значи не можел да оди, сега прави колот напред, колот назад, кои многу редовни деца не би ги направиле сигурно, кои не се во третман. Часовите се одржуваат два пати неделно, во вторник во основното училиште Лирија и во сабота во салата на текстилното училиште. Тренерите велат дека децата едва и чекаат да вежбаат и навистина уживаат во активностите. Во глобала спортските активности се универзални вежбите, без разлика да се работи за деца што имаат некои попреченост или нема. Али кај нив интензитетот не е на надпреварувачки, повеќе на креативен. Децава реално сакаат многу. Они се сите различни, имаат различни потреби, затоа и работиме со студенти, бидејќи кај некои деца претежно треба да се почне часот и да се заврши со асистент. Некои децава може да работат во група. Иницијативата безрезервно ја поддржуваат и наставниците од посебните паралелки. Физичката активност велат е од особена важност за овие деца. Физичката активност на децата е многу убаво и треба секој ден, не само еден ден на неделно, треба и поиче, зашто за децата е многу добро. Ова активност што го направија факултетот на физичкиот е добро, зашто и бесплатно и децата ги сакат. Точи вели дека со многу љубов и понатаму ќе работи во интерес на овие деца. Отворени се за секој кој сака и има можност да ги посетува часовите.